Утре во Здрава Македонија. Нашите сограѓани што ги сретнавме низ улиците на Скопје, ги навративме во училишните денови. Со оглед дека речи се една половина од распустот помина, ги прашавме како изгледаа зимските распусти тогаш во нивното детство и дали би се менувале со денешните деца и нивните можности. Да, ми е ведмо титове пионери, уживавме, оја данас ниве ништо не зна. Само права некој филмови како и одмори, на шапка сме деле на море со звездници. По првите вести, ги отвораме телефонските линии за да ги слушнеме вашите коментари и размислувања за резултатите од анкетата на тема кога би можеле дали би заминале од Македонија, реализирана од порталот Факултети МК, која покажува дека дури 83,7% од испитаниците би ја напуштиле државата кога би имале шанса. Според направената анкета, испитаниците би се преселиле во земји како Германија, Австралија, Канада, Франција, Холандија, Данска. Зошто толку голем процент на граѓани би ја напуштила државата и имали шанса годинава оваа бројка да се намалува? Од советите дознавате зошто не треба да се пие кафе во зима и кои се четирите најлоши утренски навики кои го влошуваат здравјето. Гледајте не.